во склоп на Домот на културата Марко Цапенков, Мистон ресторанот, значи ќе се претвори во едно преубаво, да речам, по европски стандарди кино за сите граѓани, за сите возрасти. Киното, значи, ќе биде дигитално кино со модерно озвучување, осветлување, акустика и секако ќе има и ресторан да можат оние гости кои што ќе дојдат да гледат кино да можат и да конзумират одредени безалкохолни пијалоци, например кафе, сок или да си порачат нешто за исхрана по теркот на модерните европски кина сегде каде што ги има по светот. Прилеп конечно после две децени и повеќе ќе добија модерно кино и да напоменам дека не само овај внатрешен простор, значи е предвиден во буџетот на локалната самоуправа, ќе кошта сигурно околу 200.000 евра, комплетното опремување со комплетна опрема, значи покрај интериерот ќе биде уреден и екстериерот на самото кино, од фасадата па се до партерното уредување, каде што планираме во иднина да биде комбинација на летна бавча со едно летно кино, значи за во летниот период. Јас сакам на почетокот да изразам голема благодарност до градоначалникот Маријан Ристевски за можноста Центарот за култура во Прилеп да добие нова киносала, инвестиција која што е од огромна важност не само за младата популација, туку за сите граѓани на Прилеп. Знаеме сите какво е чувството, нели, да гледаме филмови дома и да одиме во киносала и да го следиме филмот. Тоа сме го правеле порано многу често и многу повеќе. Така да сите оние инвестиции кои што ги правиме во делот на филмската продукција, на филмската дејност, навистина нудат многу во враќање на животот и враќање на сјајот, на следење, значи, на сите оние достигнувања во светските филмски остварувања, во европските, во домашната, нели, филмска продукција и сето тоа да имаме можност во еден простор, во една киносала, реновирана киносала. Слушнав од градоначалникот каква ќе биде киносалата, значи, по сите светски стандарди и норми, навистина тоа е од исклучителна голема важност во областта на културата и инвестирањето во културата. Конечно, после 20 години се адаптира простор за киносала, која, јас мислам, дека прилепчани се нетрпени и очекуваат, затоа што стварно немаја толку голем период, долг период, немаја можност да имате на стварно вистинска киносала.